Добар ден, добре дојдовте во новото издание на емисијата Никој да не знае и како велам треба да се научиме дека во цела сезона ќе ве научам. Значи, како е паролата? Никој да не знае освен јас, тамо вие што не ве гледам и нашиот гостин. Што си знаете и дознаете за него, толку не кажувајте на никога. Се шегувам само, ви благодарам што сте заедно со нас. Веројатно ова дужливо време ќе ве закотви пред ТВ приемниците и ќе гледате едно интересно интервју. Се договоривме дека оваа сезона во Никој да не знае ќе имаме пејачи на гости, пејачи и пејачки. Значи наши артисти македонски кои што ќе зборуваат во едно профилно интервју за сите некои работи кои што можеби не ги кажале, ние ќе прашаме, па нивно е да ни раскажат. Она што друго е важно во оваа Никој да не знае е дека и нивните пријатели зборуваат за нив, на неколку прашања одговараат, поставуваат и прашања за нивниот пријател, па интересни се коментарите всушност кои што ги добиваме. Овде секако има и две песни кои што ги изведува нашиот гостин и потоа тие секако ќе бидат дел од програмата на телевизија Телма. Сега, за да го најавам нашиот денешен гостин, ќе кажам дека тој е прекрасен вокал. Иако има малку години, веројатно по се она што му се случи во ова многу скоро време, го направи да порасне наеднаш, нели? И самиот можеби ќе ни каже како сега се чувствува, нели? Се чувствува веројатно многу повозрасен или барем мора сите работи да ги носи на плеки како да е многу повозрасен од она што ги има, годините што ги има. Навистина, како да кажам, докажа на една тамо голема сцена во звездите на Грант дека и ние имаме со што да се пофалиме. Ни второ, ни трето, туку прво место. Веќе знаете за кого станува збор, ајде уште малку да ве оставам во недоумица за оние кои што можеби не знаат. Имено неговите пријатели имаат само да кажат во суперлатив за него, веројатно тој самиот ги бирал, па такви се, не се шегувам. Тој е таков навистина. Единствено неговата пријателка Кристина вели за него дека можеби и мана и доблест тоа што е скромен, но како вели самата можеби па скромноста ќе го донесе сега до каде што е, а понатаму и каде што треба да е, како самиот вели на врвот. Многу често во интервјуата е премногу искрен, па си кажува се. Кажал и за убавите и за помалку убавите работи во својот живот. Кажал дека најмногу му значи поддршката на неговата мајка. Потоа зборувал и за разводот на неговите родители, како едно 15-годишно дете нели го искусило сето тоа. Потоа кажал и во едно интервју и дека за жал, нели, му раскина девојката и тоа не заради неа, туку заради незините, не за друго, заради тоа што бил музичар, ем ром. Никола Станишич во Никој да не знае, здраво живо. Здраво живо, добро ја најдов. Пред се ти благодарам на поканата и би сакал да ги поздравам сите гледачи на Телма телевизија. Фала ти. Искрен си од секогаш, мислиш дека е ова добро за тебе? Па, со оглед на тоа колку често одам по емисии, колку и сум искрен, гледам дека не оди на добро, ама јас ке се трудам да бидам искрен, колку што можам. Да. Започнуваме со детството. Се обидов и сестра ти да избрифирам. Имаш 3 сестри, мајка ти дома до неа. Викам, добро, каков беше Никола како дете? Супер, све во суперлатив. Добро, ти бели праша, нешто се тепаше со деца, нешто белјаджија беше, нешто праша? Не. Па искрено не. Не сум право бели, затоа они така ти кажале. Наистина сум право би ти кажале. Добро, па знам дека се искрени тие, да. Не знам, нешто ме зачуди во најава за... Има некои колеги зборале за мене нешто? Да, пријателите. Пријателите твои. Они може да имат нешто да кажат, не знам. Моите сигурно нема да ти кажат. Дури да сум направил, нема да ти кажат. Ама не сум прав. Не кажа ни тие никакви примери или ситуации, но сакав да, нели, некакви случки. Твоето детство не беше на почеток само во Скопје, така и во Волково, туку беше и во Германија. Да. Хајде раскажи ни за тој период. Каде живеевте? Живеевме во Ахен во Германија. Таму почнав средно и завршив. Средно? Да. Охо! И кога се вратив тука, бидејќи со тие документи тука не ми признаваа ништо, морав да доучам уште година дена. Како? Чекај сега. Пак средно учеше? Да, уште една година. Само една година, да. Добро. И така да си запознав и од тука другари од средно и добро беше. Да. Како е во Волково сега, освен што си вака цар? Волково, ја ти кажам, 20-те чекаат некоја свирка таму да направам некој концерт. Да. Па може. Јас искрено не знам, некој нека се помоди да направи да собереме сите, да се журкаме. Ама добро, прифатен сум од народот, многу добро. Ме поздравуваат каде да ме видат. Дури
И ме чекаат малечки девојчиња се сликаат со мене на автобуска станица во Волково. По цел ден ме чека да поминам со колата да се сликам. Душички, морам да се ги поздравам. Раскажи убаво како, од кога се случува ова? Нонстоп се случува? Тоа се случува нонстоп после финалето. Значи колку веќе поминат финалето, не знам, ама Која е таа автобуска во Волково? Тандар, така се вика. Аха, добро, и таму знаат дека блиску живееш никаде? Да, и тука поминувам секој ден и јас како ќе поминам, дојавам пораки на телефонот, те молам враќај да се сликаме, ние цел ден те чекаме тука. Како да не се вратам? Јас ќе се вратам и се сликам. Сега автограми се делат или не? Се делат. И слики и автограми. Дури се ми е чудно, искрено, ама се навикнал. Да. Искрено, иако си кажал во интервјуа, очекував, посакував, најискрено, очекуваше кога влезе во звездите на Гранд дека може да се случи чудо? Да. Да? Да, искрено. Така и треба да размислува некој кој што Па види, да не се плаши. Се дека не стигнеш до финалето, се више до нив дали ќе лееш, више кога ќе влезеш во финалето, гледаш колка поддршка имаш од својот народ, од страна, од Балкан. И навистина јас имам голем круг на пријатели од секаде, и Австралија, и Германија, и Швајцарија поготово. Така да од секде ми беа сплотени, од Србија имам фамилија еден куп, Македонија тука ми беше. Иде фака. Кој како тебе? Со сигурност. Добро. Сега, откако се пријави на звездите на Пинк, односно не се пријави, те пријавија. Добро. Да бидеме коректни. Тоа беше многу добро. Добро. Ама тоа беше моментот кога еден бенд те забележа. Точно. И ти се јави да дојдеш да бидеш дел од нивниот бенд. Ајде раскажи ни како што се случи. Ти имаше колку? 17? 16 години имам. И бев на граница дали да бидам во Звездички или во Звезди, ме ставија во Звезди и јас таков неискусен почнав да идам таму, си пеев, од круг во круг си поминував и стигнав до полуфинал. Добро. И Тогаш те забележаа? Не, они ме забележаа, да, мислам тој период додека се надпреварував, но ми се јавија после тоа, здраво сине, ние сме бендот Премиер, ја морам да си ги поздравам. И сега сте заедно со Премиер? Не. Добро. Почнав со нив. Ние сме тие и тие, јас искрено не ги познав и дали би сакал ти да пееш со нас, да дојдеш на свадба да имате чуеме, јас свадба не знаев како изгледа, што треба да пеам, како треба да пеам. Јас само си пеев дома. Да. Јас мајка ми у кола. Уште не положено, се извинувам. Отидов јас на свадбата и сине, еве ти микрофон, ој ти напред да пееш. Ја шо да пеам сега напред, ние да песна не знам. Чекај, вие што ги пееше на звездите на Пинк, тоа не беа тие песни, така што ти требаат на свадба. Свадба е голема, така. Аха, така. И јас таа, знаеш, си отпев 2-3 песни. Сине со среќа, нека ти со нас у бенд. После тоа, јас со 16 години, петок, сабота, недела, јас свадби пеам. Леле. И не само тука пееш? Секаде, да, јас пеев само свадби. Само свадби, да, после тоа се деси, престанавме веќе да се работуваме, си направив ја свој бенд. Добро. Работев и понатака со свадби со мој бенд и ако смеам да кажам, постои една колешка која се вика Кристина Стојкова, која се скоро ми се омажи во Швајцарија, поздрав до неа и до Борче. А ќе ја чуеме после подоцна. Да, она беше таа што бендот ми беше од Струмица и дека ми беше бендот таму, јас и таму живеев. Добро. И во парк ме сретнува и ме прашува, вика, Ники, вика, слободен ли си на тој датум? Јас тогаш бев слободен. Вика, би сакал ли да дојдеш, вика, на моја свирка, вика, немам пејача, ми треба. Јас викам, со задоволство би дошол, но викам, јас не знам ни една песна од тие кафмански, сега што се пеат, како се пеат. Ти, вика, не се кире, дој само со мене, вика, и уживај. Уживај, добро. И јас отидов. Интересно ми стана, си научив песнички, поеше парички, искрено. И јас почнав да бидам прав пеач, некако. Прав пеач. Цел репертуар. Не е више тука, не се свадби. Репертуаров како ги учеше, кога имаше како учеше репертуар? Она ми покажа, ми прати на репертуарот. Тој репертуар ја секој ден си додадував песни. Да, и сега веќе стана милион. Сега нема лимит. Сега веќе нема песна што не она е винона, затоа што јас денеска Никола Станешик. Аха, браво, добро. Поздрав до Кристина, ќе ја чуеме после што има таа да каже за тебе. Баш ми интересира. Да. Кажи ми само, кога сме кај ова пеач, ти знаеш дека ќе бидеш пеач? Не, јас бев фудбалер. Ти беше фудбалер? Да, и бев многу срамежливо дете. Аха. Многу се срамам да пеам, дури и пред моите. Добро. Си пеев само соло.
Добро, Така, и? моите кога ќе влезе имав срам и престанав. Кога те пријавија, всушност, кој те пријави? Другарите? Тогаш другарите ме пријавија, да, и ми помина некако таа трема, бидејќи пеев пред Шабан, тогаш беше уште жив. Кој Зорица Брунслик, не ми текно кој беше, Драгана Мирковиќ пее. Многу познати личности, вака пред нив пееше и ми помина таа трема. Добро, После почна свадбите, си стекнав некој искуство и така да. Искрено, уште очекувам да ме задрма таа некоја трема, не можам веќе трема да имам. Не знам, дека се такмичев сега и вамо. Немаше трема? И немам трема, а сакам да имам. Немаш ни онаква позитивна трема, нели малца така некако да... Таква има, фајда, добро малца, али ништо страшно, ништо да ме... Да, ништо. А баш би сакал да имам маса доста. Добро, пред да позборуваме за другиот дел од животот, да речеме, ќе се вратиме повторно во Германија и сето на што се случуваше, не баш многу убави моменти, ќе го слушнеме оној кој што прв ќе зборува за тебе, неколку реченици ќе каже, Беки Гугна, така? Беки Гугна, да. Беки Гугна ти е другар од кога? Од средно. Од средно? Да. Ајде, слушаме, па се враќаме со коментар. Здраво, јас сум Бејади Гугна, другар на Никола Станишик. Со Никола се познаваме уште од средношколските денови. Завршивме во средното училиште Кочарацин во Скопје. За Никола би кажал пред се дека е многу искрена и многу позитивна личност. Исто така би кажал дека посебно во овој последен период е премногу упорен и посветен на музиката. Исто така поседува една многу позитивна енергија која што ја пренесува кога сме во друштво. Како мана би навел дека многу често знае да носи брзи одлуки, кои што не секогаш се покажале правилни за него. Прашање кое би му поставил е дали конечно си најде девојка. Беки, да знаеш, дека ќе кажа, немаше него. Се супер, само крајот не му требаше баш. Ќе дојдеме и онака ќе те прашувам за тоа. Значи, кажи ми сега ова со манава. Како Беки процени и да каже вака е доволно искрено и веројатно ќе се согласиш и самиот дека понекогаш или си уште носиш брзи одлуки? Се уште носам брзи одлуки. Како тоа изгледа, на пример? Сидите и ти решаваш сега ќе одам таму и таму, или? Да. Кај нас е така се спонтано, може у секунда ми текне сега падам колата и одам за Белград. Добро. Така да и такви и некои И полоши, да. Ама Беки е човек што навистина знае се за мене и ми е најдобар другар и што и да ми се деси прво со него и совети ми дава и да ме изслуша и секогаш е тука за мене. Кога веќе е најдобриот другар тој, кажи ми, како го избра него? Како се избравте? Нели во средно бевте заедно, така во Кочарацин? Да, тогаш почнавме се дружиме, искрено после средно не очекував да престанеме, бидејќи јас многу работев, он почна со факултет. Да. Секогаш кога ќе се врати, пошто ја често патував в Швајцарија, Германија и не бев тука, кога да се вратам, он ќе ми звониш, се врати, ајде да се видиме, да, и така си прожи, сега скоро секогаш кога сум тука нонстоп мора барем еднаш недела да се видиме, да збориме што како се дешава и во мојот живот и во неговиот и тука сме си даваме совети. Кој е најдобриот совет на Беки? Најдобриот совет на Беки, па еве ова е искрено секогаш ми вика да не брзам со своите одлуки. Бидејќи знае дека многу брзам со своите одлуки, па нека се испоставило да не е баш добро. Така е, да. А ова со девојкава не скока и ништо, ќе те прашувам секако. Па немам, искрено немам. Немаш уште девојка. Вака сега. Си кажал ти во едно интервју и сега готово, сега мора да прашаме пак ние овдека, нели? Новинариве, да. Значи, беше искрен и кажа што ти се случи, ама баш онака си раскажа се. Ева раскажувам јас кратко, за да не одземеме многу долг период од емисијата. Значи, на финалната вечер, на прва финална вечер, во саботата, се случи чудо. Ти раскинува девојката со која што беше до тогаш, така? Јас раскинав. А ти раскина? Да. Добро, заради тоа што не можеше више да го трпиш тоа дека нели незините се мешаат цело време, заради тоа што ти си бил музичар, си бил ром, не можеле да поднесат и така натаму и така наваму. Ама има едно ама после тоа. Ти не очекуваше веројатно дека нема да ти прати порака? Не, нормално дека очекував. Очекуваше дека добри. Чекај, во едно интервју имаш кажано вака. После финалето, така, те сликале со некоја девојка тамо. Добро, да.
И после тоа, викаш, ја звонам, блокиран сум, не ми се јавува. Што се случи? Кога се одблокира? Кога се среди работите? Седнавте да направите муабет после тоа? Пошто си искрен, Никола, мораш да раскажеш сега се. Сега не можам бас се, Добра, ајде, раскажи дел. Црти, да, после тоа се деси се после подкастот во Лазаров, да, добро. се слушавме, разговаравме и решивме некои работи, сега сме си добри пријатели и се слушаме така. Добро. Ја сакаш си ушта? Не можам сега да кажам, али поздрав до неа и до незините, поздрав до сите. Ете, супер. Време е за песна, ке пееме? Па ајде, јас сум секогаш расположен за Прва песна. си ја избрал Распукај срце, Кошар планина. Може. Ајде, матрица само погласно пее, Никола. Јас сум од дете многу мачено, ниту една солза немам плачено, само една тежина, машко срце искина, мојта љуба голема, за друг ми ја Распукај срце, Кошар планина, на 100 парчиња. Што ќе ми срце кога немам јас, кого да љубам? Дај ми Боже бар да остарам, да заборавам. Луѓе велат време лечи се, дај остари ме. Распукај срце, Кошар планина, на 100 парчиња. Што ќе ми срце кога немам јас, кого да љубам? Дај ми Боже бар да остарам, да заборавам. Луѓе велат време лечи се, дај остари ме. Јас сум од дете многу мачено. Така е, никој да не знае што си дознаете за Никола, само за вас, не кажувајте никому. Да, има еден период во неговиот живот за кој веројатно малкумина нели сакаа да зборуваат кога се јавни личности, ама затоа што зборувал веќе. Само ќе го прашам нешто вака да речеме пример за другите. Како велиш во едно интервју си рекол нели кога беше во Германија, тоа се случи се во Германија, велиш, јас имав 15 години и подобро е добар развод отколку да има караници, да нема кавги и да има само мир во домот. Тоа е најважното. Да. Го потврдувам дека е така. Да. Беше за едно 15 годишно дете веројатно тежок период тоа, така? Беше и стресно и тешко, но тоа ме направи да бидам тоа што денеска сум појак човек, да. самостален.
така да ми е окей. Да. Имаш 3 сестри и мајка која што ти се неголема поддршка, особено мајка ти ја споминуваш секако, но има едно нешто кое што не го направивме мојот минатиот пат кога се видовме, а тоа е дека ти си сакал уште на 15 години да, кога ќе почнеш да работиш нешто, не за друго, за да помогнеш мајка ти да не работи. Па точно ден денес не работам, мислам, не ги давам да работи. Нема зашто да работи, кога сум јас тука да заработувам и да и приштам се што и треба. Така е. Кога свати дека ќе немаш ништо од парите што ги заработуваш, па мораш на мама да ги даваш и да ги чува. Тоа се твоите брзи одлуки. Не, за тоа не жалам, она ми е банката, така да ако се парите кај мене, парите отидоа. На било што, на живи глупости, многу трошам пари, ама ете, мајка ми... На што трошиш пари, кажи? Јас сум човек што многу сака прво патики. Патики? Цела куќа ми е со патики, да и она само ми порачува сталачи за патики, ја више немам кај да ги ставам. Добро, колку пара имаш, знаеш? Искрено не, и на секој месец така по вреки давам на пријатели, на чичко-ми, на сите тие, така да... Да се доносат, тие не се ни износени. Па не се, јас не ги носам многу. Ки искочам, ке видам патики и не можам да не ги купам. Мислам, љубител сум на патики. Добро, и она ти вика подобро си на кај мене, затоа што ти ги потроши сите. Не, она кога ќе дојдам дома со патики и шлотке, пајка, секој пат. Пак ли, бе, си? Пак, ајде, кај ќе ги ставиш, кажем, каде? Па нова што лажа, каже, мамо, и готово. Само што лажа ми порачува. Да, вака сега, минатиот пат кога ни беше овде, тоа беа, нели, спомените беа тогаш уште таза, заради тоа што многу брзо од како се случи победата во Звездите на Грант, ни рече дека, нели, таа беше онаа која што, нели, не можеше се сопре од плачање. Јас денеска дознав дека плачеле сите, не само мајка ти. Да, ама сите дојдоа, мајка ми остана таму. Аха. Таму испред мене, уќоше, си плачеше и... Си плачеше. Да. Да. Ги прашав кога си ги почастил и ми рекоа неколку пати си частал по тоа. Значи едно дома, едно надвор, раскажи сега. Значи не се штедеше тогаш за да се почастил. Па искрено не. Не знам се колку пати сум ги частил. Затоа што кај нас таси кај неви јас кога сум дома недела така да знаеме да искочиме секој пат негде на ручек, негде да прошетаме. Така да не е само за победата, јас така знам да си почестам и без причина. Да. Мајка ти ми рече дека најомилено јадење ти е компирчиња со батаци. Точно, едва и чекам, мислам, кога сум на пат да се вратам мама тоа да ми го направи да си го јадам. Компири со батаци. Тоа ми е најомилено јадење, да. Да. И уште нешто што ми е така интересно во однос на семејство и каква е поддршката. Значи твоите сестри почекаа си да се стиши нели околу тоа и кога требаше да продолжи сега кариерава твоја, така те седна и ти рекаа: "Вака сега Никола, ние сите заштедени пари што ги имаме, ќе ти ги дадеме на тебе, зашто тебе ти требаат во овој момент најмногу." Точно, морам да си ги поздравам сестрите. Ајде, поздравувај сега. И Јас Сандра и само ја запознав, и Сандра. Добро. Така да ве сакам најмногу да ве поздравам. Они се навистина тука за мене и секој они си работи и си има заработено пари. Добро. И си има тргнато на страна. Си има тргнато на страна, нормално јас си имам и кола да ми ја дадат, дори ми нудеа пари у кеш да ми исплатат, не сакав. Аха. Али... Да им ја продадаш? Не, уште у Србија, дека ја зимав колата, ми понудија кеш пари, искрено не сакав да продам и имам доволно пари да си финансирам сам на себе, али им благодарам што се понудија да ми кажете: "Бато, ако ти треба пари, ние сме тука и имаме соберено, ако ти треба за кариерата, тука нема и случајно да побераш од некого." Да, и кога сме кај кариерава сега? Знаеш ли што сакаш? Сигурен ли си во тоа како ќе се тера натаму? Затоа што е сега вистинскиот момент да може да се сгрешат работите. Гледам и учам. Ретко кога грешам, али не знам, уште не знам на кој правец треба да терам. Искрено не знам. Не знам затоа што ме сака и по старата публика, ме сака и помлада. Не знам се дали да терам на тој стил или на овој стил, понародно, позабавно. Искрено не знам. Си уште се бараш? Уште се барам, да. Ќе видам сега песнава како ќе поминава, што ќе снимам сега српската. Ова е таа сериозната што треба да се со спотот и така натаму. Или да помине или да не помине, што се вика. Добро, можеш нешто да ни откриеш, смееш нешто да ни кажеш или не смееш? Па во среда одам да снимам. Добро, како се вика? Толку знам. Не смееме ни тоа. Па не знам како ќе се вика. Не знаеш. Текстот си го имам, но не знам како ќе се вика песната. Добро. Затоа што повеќе текстови се. Љубовна. Па поврзана е со мене. Са и со слушна Јори интервјуа. Таму и склопија неколку текстови. Склопија љубовна тема. Да, љубовна тема, така да
ќе е права за мене и ќе видиме сега кој текст ќе биде конечен и како ќе ја донесам јас песнава. Да. Во однос на Македонија, во однос на овој пазар тука, со кого си разговарал со некој од авторите да ти понудат нешто или си уште не си нашол време? Неколку се јавија, искрено сега не ми текнува на име и на презиме, се јавија да ми понудат песни, текстови. Ти би сепак во фолк делот или може и поп? Не си сигурен? Јас сум во се. Јас сум во се, само тоа е проблем кога си во се. Мора да се одлучи за едно нешто. Да пресечеш. А јас сум таков што не можам да се одлучам. Затоа што моите свирки се и старо и младо, така да ќе пробам да идам со се, па ако биде, ако не, ќе се одлучам на крај на едно нешто. Ја слушаме сега време да слушаме и Кристина, она која што е виновничка меѓу другите, нели? Најмногу за она што е Никола Станишич денеска. Hello! Јас сум Кристина Стојкова, колешка на нашиот победник на Звездите на Гранда, Никола Станишич. За Ники можам да кажам дека тој е еден прекрасен дечко и дека го познавам повеќе од 8 години и што ми е чест и задоволство што запознав еден таков дечко како што е тој. Пред се, воспитан, културен, емотивец, голем емотивец, да знаете. Талентиран, што веќе го докаже и го покаже талентот како победник на Звездите на Гранд. Ако треба да издвојам некоја мана, кај него не постои. За мене лично не постои. Можам да кажам и како врлина и како мана дека е премногу скромен, но задржи си ова скромност која што ја имаш, Ники, само така можеш да успееш во животот како што веќе успеа. Остани си таков каков што си, само тоа можам да ти го кажам. А за мене си најдобар. Прашање до тебе, кога да очекуваме нова песна и кои ти се твоите идни планови? Те сакаме. Да, Кристина беше доволно искрена, како всушност и Веки, и ти кажа се што имаше да ти кажа. И она со скромноста го искомунициравме, ама и ве повторно те прашувам, дали таа скромност ја чувствуваш како мана или како доблест? Како доблест. Не ми е мана. Не ти е мана? Не. Да, не би минувал ништо во однос на себе сами. Не, нека сум очите на народот било каков, али јас сум си јас. Така да, ако ме прифатат, јас си понатака ќе си бидам скромен. Така. А освен на една таа свирка, потоа што правеше си Кристина за да ти помогне во кариерата? Потоа, после таа свирка испадна 20 други. Добро. После таа свирка Ники, а на тој датум слободен се слободен. И мене ми се урни, право да ти кажам, и си продолживме, си работивме, мислам ден денес си работиме заедно. Јас кога сум Швейцарија работам само за Кристина. Добро, ти сега кога си тука, кога си во Швейцарија, кога си во Германија, кога си во Србија, раскажи. Искрено, знам само за следниот викенд дека сум во Швейцарија. Добро. И во месецов уште 2 пати сум. И каде пеете тамо во Швейцарија? Кај нашинците некаде претежно или не? пее во клубовите наши македонски, балкански, српски, сега се веќе концерти големи. Сега каде веќе се собираат илјадници луѓе и се балкански вечери или македонски вечери. Ама има и уште порано како што си работи в клубовите, тука се и си работиме заедно со Кристина. Да. Што е она што можеш да го извлечеш како нешто што не ти се допаѓа во однос на таа кариера и градење на тој пат, да речеме, на свадби и настапи, кога може секој да те повлече, да ти каже што сака, да побара автограм, не знам, да сака онаа или оваа песна и да чека додека не му ја испееш и да биде упоран и напоран? Искрено, ништо не ми смета. Не ти пречи ни тоа? Да, и не сум имал таква прилика са некој да ме тегне, да ме влече ептен до толку, се е било културно и на место. Али ми фали искрено тоа, бидејќи сега претежно после финалето пеам се на бина, а сакам да сум меѓу луѓето, да, бидејќи така си почнав и си работев, а дека бев во таа бранша сум доле, викав, ајде кога ќе пеам на бина и да смирам малку глава, си пеам на бина и сега веќе 2-3 месеци пеам на бина и ми фали тоа да се пуштам во луѓето. А сега на свадби не идеш? Идам. Идеш и свадби? Да. Идам си пеам и свадбички. Добро, тоа таму горе или тука кај нас? Секаде. Секаде? Секаде. И што бараат? Се бараат? Бараат се, бидејќи јас пеам се, бараат се. Али претежно са на свадбите се песни веќе ги пеев на Гранд. Да. Значи идам како екстра пеач од пола сат и ги пеам песните што ги пеев на Гранд. И
Дори има многу колеги што ќе ги сретнам дали на свирка, дали некаде по ресторанти, ќе дадат Никола, аман беше направи, вика. Песни, вика, да негде вика не ги знаат претходно, вика сега ни барат песни, пример од Никола Станешич. Да. Песна не е моја, сега е песна е на Владко, на Наум Петревски. Да. Вика барат, вика пример ај дојме Јано од Никола Станешич. Вика, Никола вика не ја пее, мислам, ја има пеено само вика над преводување, вика не е таа вика на Никола. Не од Никола. Не од Никола, така да испеш како Никола. Не ми кажа ништо за бендов сегашен. Како се формираше? Рече си Сузодов ја свој бенд. Како одеше таа работа? Состадов и веќе не работам со нив, се работам со еден човек. Со еден човек и по потреба викам готов бенд. Кој веќе е докажан, Revolution Band од Скопје. Морам да си ги поздравам на сите концерти и големи настани доаѓаат со мене и ме поддржуваат и се тука и на мојот концерт свиреа они. Зошто баш нив ги избра? Затоа што сите школувани, сите многу талентирани, многу добри луѓе пред се. И јас мора таа енергија да. Да, јас сум човек што никогаш не сум бил на проба на едноставно ќе искочи нова песна, ја по пат до свирката, ја слушам и јас ќе свирам, ќе ја пеам на настап. А со нив ми беше меѓу првите проби така да учам, да извежбам нешто, тоа беше за мојот концерт. И после концертот те вежбаме за сите наредни свирки што така да ми е и дружбата со нив преува. Така да си ги поздравувам и многу си ги сакам. Супер, добро. Ето утре сме заедно во Одлично. Не бил татко ми тука во неважните моменти, ама чичко ми беше. Чичко ми беше, дури кога ќе одев на одмор, ми ставаше пари во кола, во финалето на Гранд дојде, ми остави пари, Тивко без збор само рече, еве ти Чичин. Такви работи не се забораваат. Хајде него да го поздравиме, пошто не сме го поздравили. Поздрав до Чичко ми Боби. Што се направи Боби? Тивок. Колку што можам да скромен, уште поскромен и повлечен човек од мене. Никогаш не се појавил во јавност, али он е тука буквално 24/7 за мене, да, и за мојата фамилија. Со оглед на тоа дека јас не сум повеќе од времето дома, он е секогаш тука за што е да се деси дома, нели се дешава секакви проблеми. Така. Дали нешто ќе пукне некоја цевка или нешто, така да, мора некој да помогне. Али е тука да биде уз мене и со мене секогаш. Доека се такмичев исто на Пинкове звезде, он беше човекот што ме носеше натака. Беше уз мене, на Гран беше исто, доаѓаше со мене неколку пати во поддршка. Во финалет дојде исто така, сега он знае дека имам пари, ама не знам. Не знам зошто ми остава. Ми остава, да, и бега, не можам да му ги вратам. Јас викам, не, Чичинки ти требаат и се качи во кола си оди. Исто така, тоа никогаш нема да се го заборавам. Трнав на одмор да имам со моите пријатели. Добро. И он од дома како што искачам со колата, вика Чичин кај ќе одиш, викам на одмор. Одам на одмор. Вика дали поминуваш од тука, вика од еден човек да ме оставиш, викам да. Го оставам него, он у кола ми остава 100 евра и трча натака. Ја пак Чичо. Не, да си ставиш горе, да си ставиш горе. Ете ти. Така да Чичко ми многу си го сакам, си го почитувам и му благодарам што уопште постои. Така е, да. Ке пееме пак? Односно ти ке пееш, ние ке уживаме? Може да пееш. Ајде ке подпивнувам. Деца бевме, не знае што е љубов, милице. Ти без мајка, јас без татко растевме. Година по година, мома стана убава, а јас рака не ти побара. Чекај, милице, една стави отров на срце.
среќа имавме, еден без друг да остариме. Мислев не си за мене, таква среќа имавме, еден без друг да остариме. Еден без друг да остариме. Да, мислам дека сите заедно уживаме, малку муавет, малку интересни работи за неговиот живот, малку музика. Веројатно е ова едно убаво заокружување на неговата кариера, барам до сега. Она што не знаеме, што не очекува кога ќе се врати нели со нова песна и нов спот, она што треба да се случува во Белград многу скоро. Она што јас сакам да го прашам следно е дали мислиш дека си промената, ама барам малку после се она што се случуваш, или ама баш си истиот, освен што порасна, како што реков и на самиот почеток? Променет, само што сум повеќе создравен сега. Учам што е повеќе шоу-бизнис, што е тие такви работи, иначе се ми исто. Сите исто? Се ми исто, само ми ти викам, аз се чудно што така те ми пишуваат. Деца да се сликаат, ме чекаат, доаѓаат до пред куќа, тоа се ми е чудно, али се навикнувам и истом си, буквално ист. Мислиш дека не е добра варијанта да те промени славата, не може да ме промени. Нели да не може да те удри во глава и готово, да речеш дека сум звезда и толку, тоа е тоа, а? Звездите се на небото, ние сме на земјата. Така е, да. А ако е подготвено, тогаш одиме со еден краток джингл, само да го испровоцираме Никола, да видиме кому треба да каже и што треба да каже. Да, прости ми извини. Некогаш кога пред 20 на години ја правев миста во оваа емисија, многу интересни работи ни кажаа јавните личности за тоа кому треба да му кажат извини. Никола е се уште на почеток на неговата кариера, веројатно, нели, не знам, или кажува или не кажува извини, но немаш време за роден ден, немаш време секогаш за, нели, да си тука и така натаму, за сите твои блиски, сакани и така натаму. Дали еве јавно некому би сакал да му кажеш извини? Дали заслужил некој да му кажеш извини за некоја работа за која што може би си погрешил или не си бил тука? Па искрено, јас ако сум грешил на некому, јас одма во моментот се извинувам, да. Така да немам причина некој сега да му се извинам. Не. Искрено не. Искрено не. Добро. И за крај. Вика вака. Пеам буквално се, или пак тоа што публиката го бара, се живе од музиката, не можам да се пожалам, посебно кога свириме во диаспората. Јас сакам музиката и живеам за неа. Си рекол, секој од нас што почнува кариера се надева дека еден ден ќе биде на врвот, таков е и мојот план да успеам. Каде се гледаш од сега, еве кажи се ти за 5 нека биде, ајде да ни претеруваме со 10 години, ама раскажи ни убаво вака, кај се гледаш себе си. Па, со оглед на тоа сега колку турне имам на секаде, а сум беше дома во Австралија, а одам само за 2 месеци. Одиш во Австралија за 2 месеци? Да. И денеска договоривме и Америка, така да, се тоа ми беше до негде сон, да отидам таму како пеач, не туристички, али сега и туристички како пеач, пари ке си заработам, ке си прошлем, ке си видам се. Мама ќе ја земаш таму да ќе чува парите или ќе ги праќаш? Не, мама ќе ги прата, мама не може да дојде. Не може. Не може, во автомобил не може да издржи сат, треба да се вози не со авион 2 дена. Може ќе сака, праша ја жената. Па добро, ќе прашам, јавно прашам, дома некој ми одговори. Иначе не знам, се гледам како некој изграден пеач, како некој големо име и презиме кој ќе се остане на музичката сцена. Фала ти, Никола. Ти благодарам и тебе, Кати, за покоја. Супер си поминавме, нели? Прево, кај тебе секогаш. Да. Фала и вам, драги наши, што бевте и денеска заедно со нас. Се гледаме следната недела во ново издание на Никој да не знае.